Од 1 јануари, потрошувачите од првиот блок ќе плаќаат пониска цена на струјата за 5,16%, а од вториот блок по цена како и до сега. Воедно, нема промена и кај евтината тарифа. Поскапување од 2,88% добија потрошувачите на електрична енергија од третиот блок, а за околу 1% помало покачување потрошувачите од четвртиот блок, поточно 1,86%. На поевтините и поскапите цени ќе се додаде пристапот до мрежа, ставката која ќе биде вкалкулирана во сите сметки од плус 200 денари, со што ќе се добие вкупниот износ кај граѓаните ќе треба да го плаќаат. При одлучувањето се имало предвид уставното начело со кое државата се дефинира како социјална, а се со цел заштита на ранливите категории. Затоа со ваквата одлука се испорачуваат решенија кои го штитат стандардот на граѓаните. Со новиот концепт, пристап кон мрежа, се направени фер распределба на трошокот за мрежа меѓу редовните корисници и оние потрошувачи кои повремено ги користат објектите. Со примена на овој модел, мрежарината се намалува за скоро 23%. Доколку не се воведеше надоместот за пристап кон мрежа, цената на прв блок ќе се зголемеше за 3,4%, вториот блок за 8,62%, третиот блок за 9,46, четвртиот блок за 4,92% и евтината тарифа за 15,42%, велат од регулаторна.